Знаете ли како се викам?
вика. Се знајка ме вика, затоа што сакам да знам се. Сакам да знам, може ли слонче да патува со балонче? Не. Не. А може ли врапче да носи капче? Не. А може ли крава да отклучи брава? И... А може ли птичка да вози количка? Не. Не. А најмногу од се сакам да знам, имаат ли децата празник? Насмеани ли им се и лицата на тој празник? И ја сакаат ли играта? Да, играат, играат на тој ден. Е, тоа децата ќе ти го кажат. Играли слушнав? Знаете ли, дечиња, кој сум јас? Дали знаете? Па јас сум Смешко. Знаете зашто сум Смешко? Затоа што сум многу смешен. Сакам цело време да се смеам. Пато ме сретнаа дечињата и ми кажаа дека денес има празник. А што празнуваат? Што слават на овој ден? А, ден на детето! А се играат смешни игри? Јас такви сакам. Ти па постојано сакаш да играш нешто и те са и некои глупави игри измислуваш? Е, деца, јас сакам и многу сакам, а и знам да играм една игра, да наполнам кофа со вода и вака да ми ја исторам на децата врз главата. Може? Зошто? Па јас така сакам. Па и многу сакам да му исторам вака врз главата и песок и вода. А зошто? Тоа не е ферска игра. Така ли, деца? Ама ја така многу ми е смешно, многу сакам така. Многу сакам така, многу сакам така. Многу сакала да. Такви глупави игри не имаше тука. Туку, да ви кажам нешто, деца. Мене, абе, ова уста да ми се исуши. Дојди, многу знајка, абе, дојди, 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 дојди. Знаеш што? Абе, овде, овде горе, тука, право, лево, па нагоре има една продавница. Ај, оди да ми купиш мастики. Кај Борко и кај Летали? Тука. Абе, јас не знам Борко ли е Летали, важно, оди купи мастики. Може и за сите, ва? Да, важи ли, деца? Е, готово. Абе, се отара си вода, вие. Туку да ви кажем нешто. Хајде, дечиња, да им покажеме ние, на нашиве родители, што се ние подготвивме по повод 1 јуни, Меѓународниот ден на детето. Е, подготвивме еден голем музички хепининг. Да им покажеме колку ние тука играме и се забавуваме. Важи ли? So now the coffee and
Игра. А да ви прашам нещо, дали от вас некои знае она познатата Никола Никола? Да? Епа овде има дечиња кои што си уште ја сакаат таа песна. Ајде да ги погледнеме. Thank you.
Овде има дечиња што го сакаат и валцерот, и танцувањето. Наред се тие да ми покажат колку тие знаат да танцуваат и да играат валцер. Ајде да ги погледнеме и нив. Ajde, stajte.
No!
едно момче, айде на другата страна. Те немаме кредат, аз мачи. Може ли? Yeah.
Петра. А сега всеки с твоята група да се почасти с едно чоколадо и едно столче.